За да се намалат загубите на вода, јавните комунални претпријатија мора да инвестираат во инфраструктура, дигитализација и енергетска ефикасност, порача Ацо Ристов, претседател на Регулаторната комисија за енергетика, во рамки на официјалното започнување на проектот „Отпорни и ефикасни комунални претпријатија во Македонија“. Ве охрабрувам да инвестирате, но внимавајте, реализацијата на инвестициите ќе ги следиме преку серија на индикатори за ефикасност. Дали има намалување на загубите на вода, дали е зголемена наплатата. Има анализи дека со воведувањето на дигитализација може да ги намалите трошоците од 10 до 15 проценти. Со намалување на потрошувачката на електричната енергија се намалуваат значајно расходите. Изјави Ристов. Јавните претпријатија плаќаат енормни сметки за струја и треба да инвестираат во нејзино производство. Идејата е општините да може да основаат друштво за производство на електрична енергија преку кое ќе можат самостојно да управуваат, складираат и да го продаваат вишокот на енергија за потребите на единицата на локалната самоуправа. Сугерира Ристов, нудејќи излезно решение. Проектот „Отпорни и ефикасни комунални претпријатија“ е финансиран од Владата на Швајцарската конфедерација и Министерството за животна средина и просторно планирање, како и дел од општините.